Пишаниот збор руши граници, а книгата е таа која што обединува милиони и милиони љубеници на пишаниот збор во светот. И сметаме дека е соодветен начин и како символ книгата, на овој начин со оваа книжарница на тркала на издавачката куќа Антолог да го одбележиме Денот на Обединета Европа, 9 мај. Воедно на ова се денеска што ќе се случува овде, сите овие прекрасни дела од оваа издавачка куќа, специјално за нашите сограѓани имаме едно пријатно изненадување, а тоа е присуството на нашата гордост, би рекла, младата авторка Дијана Петрова и промоцијата на нејзиниот втор роман „Не правете им сенка на гробовите“. Воедно, самата промоција на овој нејзин втор роман претставува всушност и еден наш скромен придонес во одбележувањето на Денот на македонската азбука во годината кога се слави кодификаторот на македонската азбука, годината посветена на незаменливиот Блаже Конески. Воедно во оваа прилика јас изразувам голема благодарност на издавачката куќа Антолог и на локалната градска библиотека Илинден, кои што овозможија Делчево да биде дел од приказната на книжарницата на тркала.